А сега, како се договоривме? Ајде, како во плейме. Нели? Предлагам да го видите и Бурко во кадар. Чекай, чекай. Ете, Бурко има некој денс на оваа песна? Па, не сум сигурен, али ќе извежбаме нешто. Да ти евоцираме спомени. Те враќаме. Да, да, Салвадор е најубавото место. Значи, местото кое што ми имам ставено голем печаток, бидејќи бев 4 месеци, 2 дена во недела. Да објасниме зошто носиме вакви маички. Ние начално нешто спомнавме, меѓутоа многу ни е чест што денеска сме во гардероба која што е носел Майкл Джексон, легендарниот Майкл Джексон. Добро, не овие, меѓутоа овој моделот. Меѓутоа ова е сувенир во Бразил, како што спомена, затоа што токму во овие маички е снимен спотот на Майкл Джексон. Да, ова ми е еден од најомилените сувенири и од време на време ги носам маичките. Таа црвената мислам е немам облечено сега, така ти ја промовираш денес за претенција официјално. А и зошто токму три купи како да сме се договарале? Како да знаеш дека ќе дојдеш. Зошто една се купува за сувенир, ама? Да, ови мислам дека поради тоа беше причина. Така добро се сеќавам. А станува збор за маички кои што Майкл Джексон ги има носено за време на спотот кој што го слушаме сега во позадина. А ова е Олодум, пишува Баија Бразил. Олодум е многу специфичен, популарен бренд само во Бразил. Значи, и видиш дека и оваа цена на маички се, да речеме, малку поскапи, да речеме, во однос на ова претходното. Да, 6-7 пати се поскапи од нормалната цена. Да речеме, ваква маичка е отприлика 30 на долари, а обична маичка во Бразил е 5-6 долари, бидејќи е малку поевтино. И ова е популарно само во Бразил. Никој не го знае надвор од Бразил, но во Бразил е многу популарно и Олодум е фактички место каде што се збираат за навечер. Како многу интересен диско, место кај што гитари свират и таки работи. Ти како светски патник сигурно тоа си го почувствува на своја позија. Да, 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 на било. Да, Бурко, светски патник, емисијата стартува овој викенд. Еве, гледаш дека отсека да прашуваат. Луѓето прашуваат кога, како, кога ќе почне Бурко и така натака. Официјално да споменем и да најавиме дека оваа сабота во 17 часот и 40 минути стартува првата епизода. Што ќе гледаме во првата епизода, Бурко? А по првата епизода се 10 искуства кои што ми имаат оставено најголем впечаток. Дело тоа е и денес ќе имаме со нас, на пример е ова статуетка во мала што е од Мауи, не знам дали камерата може да ја сега. Во моментот некој други институт, ама наскоро ќе ја... 100 дестинации, 50 да. Земји или лево. Супер, ова што гледаме во моментов е трейлерот од неколку дестинации кои што ги имам посетени, иначе посетив над 100 дестинации, како што пишува 50 земји од целиот свет и во првата епизода ќе имам 10 нај... Имаме 10 најинтересни искуства. Ова статуетка која што, Марко сега некако се обидува да не падне. Таа статуетка е од најуникатниот остров на целиот свет и најизолираниот во исто време. Тоа е Рапа Нуи, или попознат за нас западњаците како Великденски острови. Каде се наоѓа? Се наоѓа, не знам, на средина на никаде. Бидејќи се наоѓа in the middle of nowhere, in the middle of nowhere, иначе спаѓа во полинезискиот триаголник, но е така изолиран што се наоѓа 4000 километри од Латинска Америка, 4000 километри, не, 6000 километри од Нов Зеланд, 4000 километри од Северна Америка. Кој не дојди ја? Како стигна таму да? Многу патувавме, значи некои 4 дена од Латинска Америка патувавме без да видиме ништо за да стигнеме до тој неверојатен остров. И да видите нешто. Да, и да видиме нешто и оваа мала статуетка така има 887 големи статуи кои што не ги имаат изградено пред некои, мислам дека се 300 до 500 години. Многу уникатен остров со посебни луѓе. А зошто се нарекува Великденски? А Великденски острови се нарекува поради нашата европејска арогантност, да кога ќе ги откриеме местата, им даваме имиња. И сега има еден холандјанец кој што во 1800 и не знам која година дошол и го открил островот и било Великденско утро, па он ги нарекол Великденски остров. И сега... А иначе луѓето... Нешто што е традиција, така? Да, иначе луѓето се викаат Рапа Нуи. Значи, кога нив ке ги прашаш, светот ги знае како Easter Islands или Исла де Паскова на шпански, но нивното оригинално име е Рапа Нуи. Оно што може да заклучиме, и ние се асоциација како твои фанови на социјални медиуми, едве чекаме да ги гледаме епизодите, меѓутоа... Мило ми е. Да, како пишуваше, 50 земји, 5 континенти,
100 да. различни дестинации и сега тешко е да се избере меѓу тоа. За колку години, Борко? За па цел живот јас патувам, но ова е последниве 3 години. Ова е последниве 3 години. А тешко е, јас секогаш велам дека секое едно патување, јас велам и до планина да поидеш кај нас во Македонија ти прави подобар човек, меѓутоа што ти остави најголем печаток како култура, како знаменитост? Негде кај што би можел да пуштиш корени и да живееш и така натаму. Иако знам дека си ти номад, познавајќи те со ЦЦ, номад си вистински, меѓутоа нака. Бразил некако да. Многу добро ти легна искрено како. Бразил ми легна, но Бразил е за некое сингл патување. Бразил не го препорачувам не за цел живот. Не е воопште за цел живот. Бразил е замислете си енергетски пијало кога ќе се напиете, како ви е чувството во првите 30 секунди. Сакаш да ми кажеш, дегресија, за еден месец не го препорачуваш? А, не. Ако некија да се караат за време на единиот месец, зашто некој се свртал лево или десно, не. Тоа што сега да го кажем, замислете си енергетски пијало кога ќе спиете во првите 30 на секунди, како е. Бразил е таков цело време. Пука од адреналин. Пука од адреналин. Да, сега што гледам во моментов се снимки од карневалот во Рио де Жанейро, така? И тоа е една од моите главни карактеристики е што јас сум истражувач. Значи, ова е да, се обидуваш дестинацијата, значи ние дестинација како дестинација сме ја слушнале, сме ја виделе по интернет, веќе се е достапно, меѓутоа ја пренесуваш приказната на еден многу народски начин. Значи, топлина се гледа на народски начин, но и бев на места што се екстремно недостапни. Да речеме, ова сега гледате многу народ, но нема ни една камера. Луѓето ни мобилно нема извадено, јас не можев да најдам човек, а плаќа 50 евра да дојде некој со мене само да биде присутен додека снимам. Никој не прифати бидејќи е толку опасно. И на крај од... А зошто е опасно? Каде? Ова е некој гето? Ова се улици, има над 300 улични, овие ги нарекуваат блокос, како гета. Добра. И нема некои посебни правила. Значи, вие видовте полиција, но полицијата е стационирана на едно место. И сега кога шетате, имате група од по 10, па други 10 момци кои што само чекаат прилика за да ограбат некого. Тоа го гледавме, ако не се лажам, и на Олимписките игри кога се случува. Знам дека дури предупредува, се сеќавам сега, нели дигресија на мобето, дека навистина се ограбуваат и туристи, и нивни, и самите луѓе. Во секое море искачање полиција ми приоѓаше и ми кажуваше тргни камерата, тргни камерата. Буквално од рака ти ја зимаат. Ја знам додека фотографираш. Па мене си имаат обидено, еднаш кај ми искрши една камера, но во други ситуации така сум, не сум многу агресивен, изгледам фино, ама не сум толку фин кога некој ми се заканува, така да сум успеал да ги задржам камерите. Добро, ти искрши камерата, а материјалите? Од тој ден нема материјали, другите денови се улани. Толку многу патувања и земјава е топка. Земјава е топка дефинитивно, да. Требаше глобусче да донесам. И па ништо следен пат. Да, наредното гостување ќе донесам глобусче или може да ме повикате во некоја емисија каде што би дискутирале некој што мисли дека земјата е рамна, бидејќи два пати поминав низ целиот свет. Тоа значи почнувајќи од Европа и вртевме целосен круг. Macedonian Robinson Crusoe. Да, така нешто би било. Не е рамна, ако некој верува во тоа. Затоа и во најамната шпица имаме земјината топка. Би ги разочарале, да, бидејќи земјата е дефинитивно топка. И ако некој мисли дека е рамна, тогаш нека каже кој е крајното место на светот и ја ќе му кажам колку време ми требало тоа крајно, колку сати требале до другото крајно место да стигнеме. Борко, адаптација во, не ве, споменуваш Нов Зеланд, го споменуваш островот, да. Кој што го заборави, како се вика, Бразил, многу земји се на, веќе на твојата мапа штиклирани. Со оглед на тоа што ние споменавме, да, си номад, секаде можеш да се прилагодиш, но на толку многу патувања, часови и различни временски зони, тешка ли е адаптацијата од едно во друго место? Адаптација, моментот на културен шок. Мојата вокација, јас сум магистер по интеркултурна комуникација, магистрира во Германија, и моментот како културен шок е присутен. Кога сите решија додат на апсолвентска низ Европа, ја отидов месец дена во Индија. Да. Месец дена си медитирав, баш не ги имам тука, мислам дека земав нешто во торбичката. За следниот пат со глобусот. За следниот пат, да, како може да измедитираме со кристали што ги имам од Индија. Но што сакам да кажам, културниот шок е секогаш присутен. Значи, кога бев во Индија месец дена, сообраќајот во Индија е, не знам, посебен. Пред некој ден го дознавме тоа, да. Да, имам едно, да, имам видео кое што, значи, кај нив само свират. Да, нема некои сигнали лево-десно. И сега не е тоа се. Во Индија, ако си уморен, можеш да си легнеш да спиеш на тротуарче. Ја да речеме, месец дена во Индија бев и после втората недела јас имав 2-3 пати дремка направено и си имав спиено на тротуар со луѓе. Било безбедно е, Борко?
Па не знам, јас сум таков тип на човек, не се секирам многу. Обично со мене тогаш не носев ни мобилни ни ништо, бидејќи не снимав пред 10 години правам. Муавет и чисто ќе си легнеш, ќе си одспиеш. Мајмуни ми крадеа цело време нешто. Значи знам се зема мајмуни. Да, си имав книгички нешто и ќе си читам и имам нешто за грицки, грицките ги нема. Значи мајмуните се многу опасни. Сега тоа е културен шок, но после тоа се навикнуваме. Културен шок исто така кога ќе отидеме во Нов Зеланд, Австралија, Сингапур, каде што цените се 10 пати поскапи од Македонија. Културен шок, сваќаш. Да, тоа е посебен културен шок и ќе видиме до кога ќе го издржам и дали би можел да успеам да останам тука. Тоа ќе видиме. Се обидуваме и јас и Цеце, меѓутоа секогаш велиме дека нели затоа велиме дека најголемата инвестиција во животот е всушност патувањето и запознавањето на различностите кои што ги нуди светот. Би те надополнил, Марко, со тоа што е патувањето, запознавањето на различностите, на запознавање на себе си, бидејќи секоја нова земја мене ми има сменето. Секој нов пријател, секоја нова партнерка, секој искуство, секој нов научена вештина или јазик. Например, ја говорам 6-7 јазика и со секој нов јазик разбираш нешто ново за таа култура. И нешто ново за себе си. Кои се јазиците? Англискиот ќе го трнеме настрана, оние да речеме друга категорија. Англискиот морав да научам германски бидејќи имав стипендија во Германија. Шпрехе Deutsch? Ја и шпрехе ganz gut Deutsch. Не ми е умилен јазик бидејќи учев работи како европско право на германски. И се тоа треба, не знам, 3 сати само една страна да ја преведам и после треба да ја научам. А шпанскиот ми е еден од така поумилените јазици бидејќи многу опуштен, многу е така да, да се сакаат луѓето, да. Посебно кога правиме муавет со луѓе од Латинска Америка. На пример, шпанците, да направиме паралела сега за луѓето кои што не говорат, кои што не знаат разликата помеѓу шпанскиот, на пример, шпанскиот во Шпанија е како струмичани. И кога ќе почнат, да, на пример, кога зборат на шпански и ми минува многу брзо. Додека Латинска Америка е као некој, не знам, опуштен скопјанец или опуштен така, бидејќи во Латинска Америка зборат кетал, миноме, борко, иаго, малко се лейзи. Да, баш лейзи. Малко се лейзи, малко се опуштени, но и така малко по-чисто говорат. Наредниот на листата кој што го научив, комшинскиот сега кој српско-хрватски го научив, ама тоа на брод го научив, иначе ич не го знаеш. Иако секогаш се обидуваме ние нели да се адаптираме во тоа. Ама тогаш звучиме како струмичани во... Да, португалскиот беше многу интересен, морав да го научам, бев во Бразил. Имав ситуација, се договорив со една девојка да се чекаме на една локација. Испадна, не сум знаел. Не сме се договорили убаво и се промашивме два пати и викам, мора да го научам јазикот. Така да, португалскиот го научив, но кога почна да правам увет со португалци, сватив дека не го знам. Не го знаеш. Значи го знам бразилскиот португалски, кој што е малку поинако. Поразличен е? Да, повторно станува збор нешто Латинска Америка и Европа. Например, португалците зборат малку по-нагласено ш, ња и така натака. Кога сакам да запознам култура, учам и основи на нивните јазици, да пример арапски малку, кинески малку, но тоа се само основи колку да знам како размислуваат. На пример кинезите немаат минатоидно време, што е многу интересно. Арапи имаат деклинација на именки, не знам доколку како, значи многу се специфични и тоа ми помага да кога посетувам некоја култура да знам кој е нивниот начин на размислување. Тоа ти овозможи полесна комуникација со истите луѓе. Па да, и кога ќе им кажеш некоја шала, на пример, имам многу јапонци. А значи многу. И сега на јапонци ќе им кажеш виц на јапонски. И сега они одма се као и како, интересно е. Борко, како одеше снимањето во рамки, претпоставувам дека тука се спојуваш што се вели задоволство и работа. Да, дефинитивно. Да, и нема поубаво од тоа. Како одеше процесот на снимање? Дали кога, не знам, одиш во Рио де Жениро, претпоставувам на Копакабана и што попрво, дали да гледаш во девојките, дали да се одмараш на плажа или да земеш да работиш и да снимаш? Да, предизвик е голем. Првичниот предизвик е да се обезбеди самото патување. Значи, ја работев на брод како танчери, како фитнес инструктор и имав 70 работни сати секоја недела. Значи, прво треба да ги одработиш тие 70 сати недално и после тоа да најдеш време во тие неколку 5-6 сати што ќе ти бидат слободни, дали да спиеш, дали да јадеш, дали да шиташ. Дали да се јавиш дома, имав период 2 месеци ги немав дома исконтактирано, 8 една пораки, мајка ми ќе ме убиеше. Што е нормално. Но мора да се прават некои одстапки. Имаше многу луѓе кои што го одбираа тој пат, јас секогаш го одбрав патот да снимам, освен два пати кога бев малку болен.
и секогаш гледав да изорганизирам, да имам позитивна атмосфера околу себе. Значи, да успееш да го документираш? Да, да канам луѓе кои што се позитивни или додам сам. Идев и со спремни сценарија, но многу често идев и слободно, кај ме носи камерата. Например, сите туристи одат лево, ја гледам, никој не иде десно, викам, ма ја додам десно. Тоа е предизвикот. Завршував на плажи каде што беа само локалци, доаѓав до многу интересни интервјуа со уметници во Бразилија, исто со транссексуалци, кои што не можеш да познаеш дали се машки или женски, бидејќи таму е многу поотворена и поопуштена културата. А уметници од секаков тип, многу музичари, многу уникатни луѓе, снимки. Лиле, човек чекам како да ограбува кола, ја го снимам од страна. Што правиме? Ограбува кола. А, тоа добра. Се случи во Салвадор, да, ограбува кола. Ке го погледнеме на некој од епизодите тоа нешто или не сме? Во третата епизода. Во третата епизода. Да, или во втората, не сум сигурен, и он ограбува кола, ја го снимам и чекам ако ме види да бегам. Многу интересни моменти, многу опасни моменти, многу често ме прашува дали би ги повторил, не би ги повторил. Ама, преопасни сте. Искуство. Снимено е искуство, верувам дека гледачите ќе уживат, се надевам дека и спонзорите ќе го увидат тој интерес и дека ќе ме подржат, бидејќи и тоа е многу голем предизвик. Апсолутно, да. Знаеш што ми е драго? Се познаваме, Цеце, многу подамна, меѓутоа се познаваме долги години и оно кај тебе што го препознав е нешто што и јас и го поседам, а тоа е дефинитивно ширење на хоризонтите, запознавање на луѓе. Тоа возможува и поголема емпатија што ние секогаш ја посочуваме во утринското шоу. И драго ми е што на некој начин ќе прекосиш на политиката и лошите ситуации кои што некако ескалираа последниве години, бидејќи многу често... На народот наш му треба вакво некој бедство. Да. Ние сме со исте емоции сите. Нема ништо различно на светот како единка или како поединци. И драго ми е што ти ќе бидеш, може би, повторно ќе кажам, иницијална каписла за многумина, многу повеќе да шета, да се едуцираат преку патувањата. И за крај, да го испратиме. Сака да кажа, што ајде. Е ова? Чекам. И бумерангот од каде? И повторно и ги мој знакот на... И дали бумерангот ако го фрлиш да враќа? Сигурно има некоја техника. Да, инако ова ми спомена Борко, еве, сигурно гледачи да ќе го погледат, од Австралија рече дека е ова? Од Австралија, од абориджинец рачно направено што го имам купено. Рачно, handmade, што би се рекло. Да, тоа е од Африка, но го имам купено во Бразил. Би сакал да се навратам на тоа што го кажа Марко, на пример, мојата цел е да ги инспирирам младите да се охрабрат, да искочат на роднината комфорна зона, секако да патуваат. Знаеш дека многу е тешко за луѓето кај нас да излезат од комфорната зона. Мислам дека тоа е генерален проблем. Научени сме да ни биде така фино по дома и да не излеземе никако од овде за да сватиме дека постојат. А светот нуди бескрајни можности. Не знам, ја би го искоментирал само ова, да речеме, јас толку многу се обидов, толку многу направив, толку многу прошетав. Не сум подржан од ниједна амбасада или организација и така натака. Си... И би сакал да кажам дека еве моментот што се случува со мене. Сите во Македонија се научени во комфорна зона. Значи сите и спонзори и агенции, они се научени да функционираат на еден начин и си поддржуваат проекти што се стандардни. Одредени. Да, јас ја доаѓам како нешто ново и интересно и на луѓето им треба недели за да им влезеш во било кој концепт на размислување. Дека, аха, постои нешто поинаку во Македонија. Се надевам дека ќе биде убава емисија, верувам дека биде гледана. Од гледачите зависи сега сигурно колку, како ќе им се допаѓа. Се обидов до максимум, значи се што знам, без разлика дали јазици, вештини и така натака, да интегрирам во епизодите. И што ми е најбитно, преку обични, вообичаени, секојдневни луѓе ситуации да научиме нешто. Значи да научиме од фармерите, да научиме од коњарите, да научиме од просјаците, да научиме од музичарите. Многу било кажано. Секого да поставиме прашање и мудрост да добиеме од нив, бидејќи секој човек, ја тоа го кажувам, ако му поставите три прашања е мудрец. Браво, Борко. Многу се радуваме што си пријател на нашето утринско шоу. Мило ми е мене што со задоволство. Се надеваме дека ќе те задржиме во Македонија, па често вака ќе можеме заеднички да потпишеме. Да, јас се надевам. Мислам дека втора сезона, ама ќе ни раскажаш во некоја друга прилика. Не заборавајте оваа сабота 17:40 да ја гледате првата епизода на Светскиот патник.